егрената за слободата на Македонија и за двете очи заскриени зад панцирот од кој што кркав три пендрека во Скопје. Драги мои браќа од полицијата, сочувствувам со вас, ве разбирам потполно, но затоа знам дека имате кредити, знам дека имате хипотеки, знам дека имате се она што го имаме и ние. Затоа фрлете ги униформите, елате со нас, ви гарантирам, за половина час ќе ја сништиме оваа банда, криминална банда. Немаме рефлектори, немаме бини и немаме полтрони. Овдека се слободни луѓе, по своја волја дојдени. Скопје е закрчено со автобуси, со минибуси, со комбиња, со коли од сите градови на Македонија. Таму се собрани сите гладни луѓе за да добијат сендвич, да каснат сендвич, а да не знаат за што. И за што се всушност таму? Да падне СДСМ, да дојде ВМРО на власт. Да дае Господ да ви се исполни желбата во обратен правец. Да падне ВМРО, односно ДПМНЕ. Бидејќи знам дека има овде меѓу нас и луѓе од околните села, би сакал да ги замолам да им порачаат на браќата Албанци кои што живеат во тие села, дека местото му е меѓу нас, дека местото му е со нас, дека местото му е раме до раме со нас, затоа што само така и никако поинаку нема да можеме да ја срушиме оваа бандитска невласт.